Sveti Bože, sveti silni, sveti besmertni, pomiluj nam. Sveti Bože, sveti silni, sveti besmertni, pomiluj nam. Sveti Bože, sveti silni, sveti besmertni, pomiluj nam. Slava Otcu, Sinu i Svjatomu Duhu, sega i sekogaš i u večni vekovi. Amin. Presvjetaja Trojice, pomiluj nas. Gospodo, čti grehi naša, vladiko, prosti bezakonija naša, svjat poseti, isceli nemoći naša, imene Tvojego radi. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Slavu Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, sega i sekogaš i u svite vremenja. Amin. Oče naš, koji si na nebesa, se sveti imeto Tvoje, da dojde carstvo, da bide voljeta Tvoja, kako na nebo to tako i na zemljata lebot naš naslušen, daj ni go denes i proste ni dolgovite naši, kako što im proštevame i ni na naše dolžnici, i ne ne vovedvaj na svoj iskušenje, no izbavi ne nas od lukavi, zašto Tvoje carstvo, to silata i slavata na Otca i Sina, i sveti od Duh, sega sekogaš, i vo večni vekovi. Amin. Sodoh i pravedni sklončašu si ja, dušu raba Tvojego, spase u pokoji, sohranjuj blaženoj žizni. Ja že u Tebe, čelovjeko ljubče, v pokojiši Tvojim, Gospod, sveti upokojuc ja, upokoji dušu raba Tvojego, jako jedin jesi čelovjeko ljubec. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu,
ti jesi Bog sošedjati uzlokovanih, razriši vi sami dušu raba tvojeg upokoj, i svega i svekogaš i vo večni vekovi, amin. Jedina čiste neporočija djevo, Boga rošaja moli spasti sja duši jego. Pomiluj Bože, po velice milosti tvoje molim ti sja osliši pomiloj, spomni si Gospodi Bože našto carstvo nebesno za čato čedo Dimitrija i prosti mu se te pregrešivanja znajni i neznajni, jako da Gospod Bog učini dušu jego i dježi pravnicu pokoju od sija milosti Bože carstva nebesnog ostavljenja u Hrista besmrtnog Otca i Boga našego prosim, Gospodu pomolim sija, Gospodu pomiluj, i ako ti jesi uskresenje život i pokoj, tu s opšeg roba Božja Dimitrija, Hriste Bože naš tebe slavu sile, s opresjatim blagim i život tvojašim tvojim duhom, svega svekogaš i vo večni vekovi, amin. Prijte svega, ljudi jedan od vas, pokrite go, zavitkajte go polega. Pitje me samo ovo malo uvije, neka bide tišina, da počina nastavnik od započina tuni koji spod. Zastane to od nas strana. Почитувани роднини, драги пријатели и влюбеници во Пијанечкиот фолклор. Вчера попладне во својот дом, тивко и неочекувано. Откако ја направи последната прошетка ни својот двор и поглед на кон родното Драмче, од нашите редови за секогаш замени нашиот дедо Митко, Токолото Драмче, легендата на орото Копачка. Роден, поред негово кажување 1916 година, заведе 1917, првите игравни чекори ги учи од родителскиот дом, од својот татко, од кој научи да свири и гајда и кемен. Играше сам со добитокот, слушајки ги тапаните од соборището, а потоа продолжи по соборите да игра до најдобрите игравци и да учи од нив. Замина последниот член на групата од незината прва постава, формирана во 1948 година во село Драмче, од најдобрите игравци од Белчинци и од Црничка Мала. Од тогаш па до денеска полни 60 години беше ороводен. Под неговиот знак за почеток и крај на играта, групата го постигна првиот голем успех 1951 година во Опатија, освојувајќи го второто место во Југославија. Таму публиката се наведнуваше за да види дали играорците и нивниот ороводец се на земјата или лебдат во воздухот. Потоа од 1960 година следуваат многу значани настапи на околиските смотри, покасно на многу смотри и фестивали во Радовиш, Битола, Охрид, Скопје, Свети Николе, Валјево, Островот Пак, Белград, Загреб, до 750 годишнината на градот Берлин. Ти, драги дедо Митко, беше моја посебна љубов и како човек, и предсе како играорец. Твојата прекрасна игра, тие твои волшебни ситни чекори останаа забележани во многу емисии снимени во македонската телевизија. Многу убаво ги знаеш твоите квалитети, твојата душа, твојот чудесен занес со кој се внесуваше во играта. Секогаш потајно го наблюдував тој момент, таа промена на лицето со која во мислите се враќаше во минатото, во која и покрај тешкиот и макотрапен живот се играла Копачката во Драмче и неговата околина. Непроценлив е твојот допринос во издигнувањето на Копачката како вистински бисер на пионечкиот фолклор, вознесувајќи ја до уметничко совршенство. Твојата игра е непроценливо богатство и треба да се заштити, да се сочува и да биде инспирација за сегашните и идните наши генерации. Од денес канатаму групата е без вистинскиот амбасадор на културното богатство на пијање. Никогаш, дедо Митко, не баде ја заборавам твојата последна игра, која со твоите 93 години ја изигра Копачката со два пати од тебе помлади игравци. Тоа беше вистинско воодушевување во Долнели 2008 година.